Леле, колку сум возбудена за мојата роденденска забава. Леле. Потаму ќе бидат сите. Ќе играме игри, ќе пееме, ќе отвораме подароци. Јеј! Биби, ајте молам дојди. Биби, дали ја научи стихотворбата што ви ја зададе учителката за утре? Стихотворбата? Уште не. Тато, мене некако не ми оди. И јас сум многу возбудена за мојот роден ден и не можам сега да учам стихотворба. Да, но до твојот роден ден има уште една недела, Биби. Само една недела? Лале! Сега ќе ти кажам што треба да направиш. Земи ги оние шарени ливчиња и стави ги во шишето со вода, може така? Може. Тато, ова да не е некоја нова игра? Така некако. Ајде сега затвори го шишето и убаво протреси го. Тресам. А сега погледни убаво што се случува во шишето. Гледаш ли колку брзо се движат ливчињата низ водата и како се удираат едни од други? Да. Ги гледам, тато, па тие изгледаат како да се многу возбудени. Такви се сега сите твои емоции. Разиграни, раштркани, игриви, затоа што мислиш на роденденот. Имаш право, тато. Навистина имаш право. Кога си многу возбудена, твоето мозоче со сите мисли и чувства личи на ова шише. А сега погледни како ливчињата полека се смируваат, се сталожуваат на дното. Да. Ете ги, се смируваат. Кога ти се смириш, ти си правиш место во мозочето и за други работи, нели? Да. Дали си сега поспокојна, Биби? Многу сум поспокојна, тато. Ти благодарам. Доволно спокојна за да ја научиш стихотворбата? Се разбира. Оп, скок. Стихотворба ќе се учи без глава да бучи. Ти благодарам, тато.